Вечерва сме во посета ова попладне, односно на општините Македонска Каменица и вечерва овде во Делчево. Остваривме средби со голем број на граѓани, каде што, како и секој ден, разговаравме пред се за штетните последици кои што се очекуваат од капитулантскиот договор, кој што Заев и владата предводена од СДСМ го склучија заедно со Република Грција. Она што можам да го кажам при овие средби е дека во огромен број граѓаните се запознаени со штетните последици од истиот и кои што после сите повици и укажувања од наша страна, средби кои што ги имавме со граѓаните, покажуваат отпор и пркос, покажуваат достоинство и образ дека на 30 септември со своето однесување, односно со она како ќе постапат, ќе покажат отпор против овој договор, а нормално со цел зачувување на Република Македонија, со зачувување на македонскиот национален идентитет, на нашиот јазик и се она што е македонско, онако како што имаме денес и онако како што сите го знаеме. Уште еднаш само сакам да упатам апел до сите оние кои што се осеќаат заплашени, уценети, дека ние сме тука, ВМРО-ДПМНЕ ќе застане позади секој од нас и како што веќе кажавме, снимајте ги, документирајте ги, пријавете ги. За многу брзо сите оние што го прават ова ќе дојде крајот.